кога избувна пожарот, какви се последиците и дали е локализиран? Значи пожарот негде беше дојавен негде грубо околу 14 часот, 14 и нешто. Мислам дека беше околу 14 и 20, еве да бидам поточен. Пожарот е локализиран. До вечерва би требало и потполно да биде изгаснат овие последни места се уште што догоруваат. Не очекувам веќе понатамошни проблеми тука нова локација. Не можам точно да ви кажам колку хектари се сега за сега моментот се изгорени, али не е како на матка. Не е таа димензија. Дали тоа значи дека на времената дојава беше клучна за брзо да биде изгаснат овој пожар? За секој пожар на времената дојава е клучна. Значи све зависи од брзината на пристигнување. Тој првиот час е најкритичен секој. Ако се стигне на време и зависи од местото кога достапно, тука имавме малце среќа по тоа прашање, бидејќи имаме пристап со возилата блиско до пожарот и тоа исто доста помогна во самото гаснење. Како се беше гаснат пожарот, со кои средства, што се употребивте? Значи пожарната дојде со пожарно возило со цистерна, ние дојдовме со напртњачи метли, рачно, оне со прскање, исто рачно и двете екипи заедно, ете, успеа релативно брзо да го става пожарот под контрола. Дали е предизвикано човечки фактор или може би природна појава? Сега веројатно е човечки фактор. Значи нема зошто од природна појава во овој момент утекот на денот да има да избие пожар. Така да готово со сигурност може да се каже дека е човечки фактор.